Минимална, но огромна победа над Брегалница. Практично фаворитот овде падна, нели, над Свај Арената. За вас победа со која што веќе одите кон потврда на директниот опстанок во Втора лига. Како сте задоволни од тоа што го одиграа фудбалерите и од денешниот триумф? Па, благодарност до залагањето на фудбалерите, до публиката, до Винари во Неготино. Дечките изиграа, мислам дека оваа ни е најдобра утакмица оваа полусезона, најзрела, физички, психички, многу битна утакмица ни беше. Натпреварот, како што видовме сите, беше многу тврд на двете страни, многу битен натпревар и за Брегалница и за нас, али ете, со мала среќа, натпревар заврши во наша корист. Што може до крај да очекуваме од Вардар Неготино, со оглед на фактот дека имате уште неколку клучни натпревари, меѓутоа кои што веќе со денешниот триумф, јас би рекол, ајде, веќе одите по поле кон директниот опстанок? Па сега мислам дека со победата во Прилеп и со оваа победа, завршетокот на сезоната ќе ни биде, благо речено, полесен. Не е сѐ ништо готово, бидејќи гледаме дека овие што се екипи од долниот дел се креваат, еве гледаш денеска Вардарски си победи, што е супер за неизвесна финиш на сезоната. И мислам дека една до две победи до крај ќе ни бидат доволни за сигурен опстанок.